Многу наслови во италијанскиот печат беа дека филмот на Манчевски силно удира во стомакот. Кој е најтешкиот удар во стомакот за еден македонски автор, за еден македонски уметник во светот при процесот на не знам, промоција на своето дело? Парафинираниот расизам. Рафинираниот, без могу да го разглобувам, еве ќе ви дадам еден, може да два примери. Еден е кога го спремав Сенки, почнав, Сенки е копродукција на пет држави: Македонија, Италија, Германија, Шпанија и Бугарија. Во времето на подготовките, еден од потенцијалните партнери беше австријски продуцент. И кога зборував со продуцентката, она во еден миг ми кажа: нели, едва и чекаме да влеземе во проектов, убаво е сценарио, ама мислиме дека треба да се доработи. Добро, кажи ми што ти мислиш, па ќе видиме дали ќе се најдеме негде. Вели вака, вика, мене не ми е доволно македонско сценариото. Тоа ви го кажува австриката? Тоа ми го кажува австриката, продуцент, потенцијален иден продуцент на Сенки. Добро, викам, а си била ти во Македонија? Не, вика. Од дома нема ништо поубаво. Златна Македонија. Па од кај знаеш? Замерката беше веројатно на тоа дека Сенки како таков може да се случува, а ја тоа го верувам за сите мои филмови, може да се случува било каде. Тоа се филмови за луѓе. За луѓе на некое место. Баш убаво. Убаво е да сакаш. А ти? Маш ти го сакаш? Па сигурно. Продуценткава од Виена сакаше незината слика, незината далечна слика за Македонија, да ја потврди некој од Македонија. И тоа е тој рафиниран расизам. Обично, она што луѓе сакаат да го видат од филмови кои доаѓаат од мали средини, од непознати средини, е екзотика. Таа екзотика обично оди рака под рака со проектиран комплекс на инфериорност. Значи, леле, ние едва и чекаме да се прикажеме тука пред вас во Франција, во Британија. Како туристички каталог, јас би рекла. Како туристички каталог со луѓе кои имаат едноставни размислувања, едноставни потреби, едноставен морален свет. Значи, сето тоа што во таков случај на уметничка проституција би го правеле, би било пресликување на очекувањето на еден гледач од некој друг пазар во моето дело. Знаеме ли да си ја продадеме својата култура? Велам кога го употребувам зборот да се продаде, зборам да се создаде бренд. Знаеме ли да ја понудиме, да ја продадеме нашата традиција, нашата култура? Мислам дека допрва го учиме тоа. Мислам дека бевме затечени, дека бевме затечени по прашање на прво на создавање на тој бренд, како што вие го нарекувате, или на создавање на тие митови, значи брендот кој би го создавале за другите, или митовите кои би ги создавале за себе, ние допрва сега тоа го правиме. И помалку изненадува тоа, од друга страна и не изненадува. Значи тоа е една работа. Ние се уште не сме баш најначисто што не обединува, а што сакаме да покажеме, која слика сакаме да ја проектираме, која вистина сакаме да ја раскажеме, која вистина сакаме да ја повториме. Така.
А професора Цркањец, вели кога ќе прочитам некој канадски политиколог да зборува за Македонија, знам дека зборува за Македонија не затоа што влегол, да речеме, внатре во Македонија, во македонското прашање, туку затоа што едноставно седнал на интернет, браузал по сајтови, врзал неколку текстови од ваму од таму и срочил некаква приказна за нас, за мене, за Македонија. И ние секогаш го купуваме тоа од Запад, затоа што Запад е центар на светот и веруваме дека постои некој системско знаење, кој што ете ќе дојде. Меѓутоа, таа приказна тој ти ја продава потоа како твоја реалност. Она што треба да се постави како прашање, која приказна ја сакаш? Приказната на Македонија или приказната на Милчо, односно за Македонија, или приказната на BBC, например? Дали овде постои вакуум? Дали има недостиг на раскажана вистина и затоа сме спремни да прочитаме било какви полуинформации, полуглупости кои би дошли од некој еве, например, канадски аналитичар, затоа што она што сами за себе го раскажуваме не е доволно искрено и не е доволно аналитично. Или е во прашање комплексна инфериорност, па само затоа што е нешто напишано на латиница, априори му преоѓаме посериозно. Мене како автор и како интелектуалец многу ме интересира не дали тоа што го работам е успешно, туку ме интересира дали е тоа на ниво на кое може да наметне стандард. Дождот во Кореја се користи, например, за учење на англиски јазик. Во Италија е дел од лектирите за средно образование. Европа и светот на таков начин слушаа за Македонија. И кога некој ќе ве прашаше за чудено сосема, каде се наоѓа вашата земја и како ја опишувате, што им одговарав? Па ги лажев дека во Македонија живеат добри луѓе кои не сакаат на комшијата да му цркне козата. Не бригалите помини вас, пацан.